Почитувани граѓани, во новата година продолжува растот на платите и пензиите. Со Социјалдемократскиот сојуз на Македонија секој работник добива повеќе. Веќе од месец март следува ново покачување на минималната плата на 22.500 денари. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија за 6 години ја зголеми минималната плата четири пати, а оваа 2024 година следува и ново зголемување. Во времето на ДПМНЕ минималната плата беше 9.000 денари, а во некои сектори, кожарската и текстилната индустрија, работниците земаа и помала плата. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ја исправи неправдата. Работникот да добие достоинствена плата за работата што ја извршува. За само неколку години Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ја зголеми минималната плата за повеќе од двојно, за над 100%, во споредба со времето на ДПМНЕ. Тоа е повеќе за сите. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија го почитува и го вреднува трудот на работникот. Затоа донесовме системско решение со кое обезбедивме континуирано зголемување на минималната плата, но и на останатите плати. Во сите сектори, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ги има покачено платите. Со праведни и успешни економски политики, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија успеа просечната плата да ја покачи на 39.000 денари, нешто што беше незамисливо со ДПМНЕ, кога изнесуваше едвај 22.000 денари. Просечната плата е за 300 евра поголема денеска во однос на она што беше во 2016 година. Воведовме законски решенија, кои што во себе содржат методологија за пораст врз основа на зголемувањето на трошоците за живот и зголемувањето на просечната плата. Платите и пензиите ќе продолжат да растат. Со Социјалдемократскиот сојуз на Македонија има повеќе за сите. Ви благодарам.